Какви реформи треба да претрпи високообразовниот процес за да се подобри квалитетот и конкурентноста по завршувањето на високото образование? Во Республика Видео Подкаст разговараме со двајцата универзитетски професори Ненад Новковски и Кирил Барбарев. Добре дојдовте. На самиот почеток, Министерството за образование и наука започна постапка за носење на нов закон за високо образование. Ако се знае дека веќе постоечкиот претрпе 20-тина измени, во кој што практично високообразовните институции се загубија во неговото дефинирање и спроведување, каков закон ни е потребен за да имаме квалитетно високо образование и пред се закон во кој што ќе може да се најдат високообразовните институции? Основната насока на развитокот во годиниве од почетокот на доближување кон Болонскиот процес беше правилна да се адаптира нашиот систем на европските системи на високо образование, и тоа е една од главните задачи на Министерството за образование, затоа што основното и средното се децентрализирани, постои Биро за развој. Главната задача на Министерството за образование е развитокот на високото образование. И тука треба да се преземат сите одговорности што ги има Министерката за образование. Сега имаме погодност што се работи за лице од професијата, исто така и Министерот за финансии од УКИМ, така што можеме да имаме доверба во нивната работа. Јас ги охрабрувам тие да си ја преземат одговорноста, да соодветно ги најдат решенијата за високото образование, и тоа се работи за неколку клучни аспекти покрај ова дерегулација. Клучно е во високото образование да се финансира науката. Она што имаме застој во последниве години, тоа е дезинвестирањето во науката, практично непостоење на национални истражувачки проекти, нешто што не смее да се допушти, нешто што треба да биде една од главните определби. Мислам дека темата високо образование во Република Македонија, темата научно-истражувачка дејност, техничко-технолошки развој, конечно, мислам дека треба да станат клучни теми за разговор и за дебати во овој период, бидејќи тоа е единствената сфера која што влијае на сите други сфери во обшеството. Од тука ние мораме да се соочиме и да се погледнеме во огледалото како фела. Мораме да ги отвориме сериозно прашањето за ова што го спомена професорот за финансирањето на високото образование, за научно-истражувачките проекти. Споредливи ли сме ние со тие финанси кои што ги добиваме? Каква е инфраструктурата за услови за работа на кадарот? Тоа се прашања кои што влијаат на се она кое што се случува во високото образование. Од друга страна, не смее да се заборави дека високото образование ги доживува сите оние тенденции и процеси негативни во изминатите 20-тина години. Тоа е во истиот контекст на се она што се случува во обшеството. Тоа се многу сериозни теми на кои што се надевам дека конечно мора да се стават приоритети. Уставот е многу јасен, автономијата е неприкосновена, но тоа значи автономија во се, автономија во финансирање, автономија во настава, автономија во наука, автономија во кое што вие можете да влијаете на развојните компоненти. Постојат многу кочници кои што вие не можете да се, како институција, да влијаете на развојна компонента, затоа што не можете да решите никакви внатрешни односи, затоа што немате столб кој што финансира развој, кој што вработувањето ви е поврзано со некакви законски кочници од соодветни министерства. Постои демотивација на кадарот, постои демотивација на студентите. Ако на еден од најпрестижните факултети во Република Македонија, едно истражување покажало дека од 300 студенти во завршните години, 250 би сакале, доколку имаат можност да ја напуштат државата, тогаш има ли посериозно прашање од ова за кое што треба да се посветиме во следниот период? Се укинаа дисперзираните студии. Дали продукцијата на кадри која излегува од факултетите соодветствува со потребите на пазарот на трудот? Искуството покажува дека концептот на дисперзираните студии треба да се реформира. Концептот на дисперзираните студии заслужува сериозно внимание. Точно е дека постојат одредени места каде што потитно треба да се размисли да се укинат дисперзираните студии. Но постојат сериозни центри каде што оправданоста на дисперзираните студии е сериозно прашање на кое што треба да се размислува во следниот период. Универзитетот Гоце Делчев има интересно искуство. Струмица како наставен центар, кој што има образовна традиција со одредени институти кои што постоеле од почетокот на минатиот век,
гравитира кон една средина која што повеќе од 2000 средношколци го бираат универзитетот Гоце Делчев. Кавадарци е интересна средина. Прилеп како центар кој што половина енергетски потенцијали на државата се во тој регион. Суштината и клучното прашање е дали ние сакаме таму да правиме елитни, врвни, научно-наставни институции. Дали сакаме тоа да биде суштински образовно или само проформа. Ако го поставиме прашањето зошто Струмица, да него има најдобриот или еден од најдобрите врвни земјоделски институти во Европа. Ако Кавадарци е препознатлив по некаква дејност која што 100 години тоа добро го прави во делот на енологија, во делот на стопанство со винари и така натаму, зошто да не биде тоа најдобриот институт кој што заедно универзитетот, стопанството ќе го направат да биде елитно и да биде најдобрата приказна, образовна и стопанска во регионот и пошироко? Професоре Новковски, какви реформи практично би требале ве според вас кога се зборува за дисперзираните студии? Дисперзираните студии треба да бидат навистина дисперзирани студии, а не номадско изведување на настава со миграција на професорите дневна или по неколку сати на други локации. Тоа значи дека треба да бидат соодветно осмислени, онаму кај што има најголема потреба. Беше спомнато тоа и требаше од почетокот да биде направено во Универзитетот Гоце Делчев да си биде Струмица центарот за земјоделски науки, таму да си биде факултетот за земјоделски науки во Прилеп, да си има факултет за тутун поврсан со институтот и на повеќе места, она што спомнав, така енологија во Кавадарци, и она што ќе биде истражување, што ќе биде лоцирано на дадена територија кај што најмногу има потреба да биде поврзано и со соодветна настава и најголемиот дел од кадрите да бидат поврзани со соодветниот кампус што ќе постои во тој дел. Кога зборуваме за универзитетската автономија, многу пати беше зборувано многу, но реално се прави малку. Во смисла на тоа дека постојано се повторуваат оние проблеми кои што низ годините наназад ги има. Дали ќе има еве враќање на асистентите? Професорите се водат под законот за јавни службеници. Дали може би треба да има некое олабавување на критериумот при вработување? Дополнително еве оно што го спомена и професорот околу издвојувањето на вистина минорна сума 0,22% од БДП за научно-истражувачка дејност. Дали сето тоа има влијание генерално во креирањето на универзитетската автономија на самите универзитети? Тука ние во Македонија уште имаме една војна на концепти, некои луѓе уште го сваќаат концептот на автономија на средновековен начин, дека тоа е автономија на ректорите, автономија на универзитетскиот менеджмент, дека тој треба да прави што сака. Токму спротивното. Болоња го дефинира овој концепт преку единката. Имено автономијата е на единката. Тоа го има и во нашиот устав. Во нашиот устав многу убаво пишува, се гарантира автономијата на творештвото. Значи, автономијата подразбира слобода на творештвото. Единката, таа што создава, како што вели Енштајн, таа што создава, таа има автономијата. Автономијата потекнува од професорот. Болоња бара сите ресурси да му бидат достапни на професорот за реализација на автономијата, а потоа на автономијата расте преку институтот, преку факултетот, до универзитетот, каде што се здружуваат единките преку овие различни организациони форми на овој најсовремен начин. Сигурно дека има и сигурно дека влијае. Знаете, со укинувањето на асистентите на универзитетот се создаде една ситуација многу непосакувана. Многу факултети беа доведени во ситуација и прашање во кој што професорите требаше да реализираат и да постигнуваат многу врски. Од друга страна се поставува и прашањето колку тоа може да се постигне и дали се постигнува и како се постигнува. Така да, според мене, мислам дека враќањето на асистентите во законот е потреба и мислам дека на тоа би требало да се земе предвид сите овие искуства кои што се случија во изминатиот период. И не само тоа, задржувањето на младите луѓе, задржувањето на најдобрите, како ќе градите вие добро општество ако не се обидувате најдобрите да ги задржите, ако не се обидувате најдобрите да ги мотивирате, ако не дадете стипендии на овие дисциплини кои што се двигател на индустријата, на техничко-технолошкиот развој, математика, физика, некои дисциплини не се едноставни за студирање. Тоа се теми на кои што мора да се пристапи со многу енергија, со многу искуство, мора да се прашат искусните луѓе во Република Македонија како тоа го гледат. Имаме ли ние визија за образование на 21 век? Споредливи ли сме со
тоа кон кое што стремат младите луѓе. Се поставува и прашањето зошто некои земји дават стипендии на луѓе од други земји, не се државјани на тие земји. Зошто? Затоа што сака да ги привлечат младите луѓе. Дали образованието треба да биде бесплатно високото образование во Република Македонија? На влегување на оние кои што ќе ги исполнат тие критериуми да студираат бесплатно и да добијат добра стипендија. Не стипендија од 3000 денари, стипендија од 15000, стипендија од 30000 денари може би. Така да тоа се прашања на кои што реално и храбро треба да се отворат во нашето општество. Конечно, ако сакаме да тргнеме кон некаков пат кој што ќе не води и ќе не влече напред. Во Македонија има инфлација на дипломи и хиперпродукција на високо образовни кадри. Има купување на семинарски, дипломски, магистерски, па и докторски трудови. Како може квантитетот да се претвори во квалитет и како практично да се мотивираат студентите? Мислам дека треба да се утврдат реалните показатели колку една институција, колку еден факултет има капацитет да организира наставно-научна дејност со своите студенти. Дали еден факултет со 15 вработени може да организира настава со 100 студенти или со 200? Како тоа го прави? Од тука државата или новиот закон мора да го отвори прашањето како ќе биде финансирањето. Дали ќе биде финансирање по студенти или ќе биде финансирање по значеност и суштина на студиска програма. Од тука тие прашања се поврзани со состојбите внатре во образованието. Голем дел од младите луѓе дипломата ја чувствуваат како нешто кон кое што ќе се стремат да се вработат во некаква државна фирма која што по некакви други критериуми дава дозвола за влегување во тие фирми, односно во државниот сектор. Тоа се исто кочници на системот. Тука нема компетитивен дух, ние немаме култура на квалитет на надпреварувачки дух помеѓу државниот сектор и приватниот сектор. Вклучувањето и ослободувањето на приватниот сектор да финансира во образование. Зошто, например, не се поставува прашањето дали една добра компанија во Република Македонија може да финансира некаков дел од средно образование или високо образование, кој што ќе го најде својот интерес. Ви имате примери, колку сакате во Европа, во кој што во град од 10000 жители, во Шведска, каде што е компанијата на Siemens, има собствено средно училиште, заедно со државата, и тоа е бесплатно. И внатре, истата онаа линија која што ја работи таа компанија е во комуникација со средното, со високото образование, па од тука и тие ученици што завршуваат се веќе поврзани со високото образование. Тоа се новите парадигми на кои што ние треба да размислуваме. Професор Ановковски. Државата треба да финансира, да се грижи за високиот квалитет кој што влече напред научно-технолошкиот развиток кој што го создава високиот стандард на живење. Без научно-технолошки развиток нема висок стандард. Ние ќе си останеме секогаш сиромашни ако правиме стандарден квалитет. Тоа е таа тенденција што мора да се обезбеди, а реков, значи, она пошироко мора за современиот начин на производство мора да имаме многу повеќе високообразовани кадри. И тука исто така, јас постојано патувам жестоки критики до нашата бизнис заедница. Кај нас проблемот е многу помалку во високото образование и во образованието, отколку во бизнис заедницата. Кај нас, е, колегата спомна Siemens. Siemens е физичар. Тој развил преку тоа што добивал поддршка во фундаменталните истражувања, технологии, медни инструменти, бизнис империја, од која што понатаму се развива државата. Кај нас, за жал, никој од бизнисмените не дал скршена пара за фундаментални науки и тоа е за жестока осуда. Јас ги осудувам сите бизнисмени што дават стотици илјади евра на Цеци и Северини, а не дадале еден денар за физика. Тие треба да се срамат. Така државата не оди напред. И ние можеме што сакаме да правиме. Ние не треба да се приспособуваме кон тој пазар на трудот. Да обезбедуваме приучени што ќе знаат само три операции во нечија фабрика да ги работат и ништо повеќе. Тоа апсолутно не е целта на високото образование. Ние треба да создаваме кадар за 21-виот век, а бизнис заедницата треба да влезе во главниот тек, таа нека произведува. Имаме неколку компании кои што го прават. Тоа високи технологии за секоја пофалба. Тие ги прибираат кадрите кои што ги произведуваме. Тие не се жалат дека не чинат кадрите. Во таа смисла, значи имаме многу пошироки потреба, многу пошироки промени во општеството. Ви благодарам на разговорот. Благодариме.